Добар, убав и среќен ден, драги наши пријатели. Ве поздравуваме, верувам дека сте во добро друштво во моментот, со една шолјичка, кафенце, пред малите екрани, со комшивките, со пријателките, на здравје да ви е кафенцето. И ние сме тука во комплексот Златно буре Кучково, на само 20-тина минути од нашиот главен град Скопје. Уживаме со екипата, со тимот на Златно буре Кучково, со вкусот на традицијата, во убавата природа, во свежината што ни го нуди ова место, што е многу значајно во овие жешки скопски летни температури. Денешен наш гостин е Менче Ниниќ, која што е родом од Македонија, македонка, живее во Сиднеј, во Австралија долги години и секогаш, како и вие што знаете, не ја испуштаме да се врати назад, сега е зима, ќе биде студено таму, нека си ја тука на топло. И секогаш сакаме да земеме од нејзините подзаборавени македонски традиционални специјалитети, а што посебно ми е мило, што сите доаѓаат од нејзиниот крај, од Дебрца. Менче, здраво живо, како си ни? Здраво живо, добро сум, драго ми е што сме повторно заедно, благодарам на поканата, еве тука сум. И сакам уште еден рецепт денеска да го поделам со нашите така, гледачи. Токму така. Што ќе ни подготвиш за денешната емисија? Денеска ќе подготвам погачици со мелено месо и зеленчук. Мешан само. Што сè е потребно за овие месени погачици со мелено месо? Да, сега ми треба три чаши брашно, чаша и пол вода, прстов ацол или една лажичка може да оди, квасец исто два прстофати. Сув квасец. Да, сув. Јас обично работам со сув квасец. Така. Две лажици маслиново масло, еден кромит сецкан, една зелена пиперка, еден патлижан исто ситно сецкан, 300 грама мелено месо и пиперки црвени. Пиперки црвени. Да. И млака вода, рече, млака вода чаша за и пол. Замесување, и да. Масло по потреба. По потреба. И едно плехче ќе ни треба. Ајде, Менче, сега засукај ракавите и да почнеме со подготовка на тестото. Добро, сега мене ми треба и чашка да го мерам ова. Еве чашка, да, ние си имаме тука. Добро. Еве ти и лажица. Може со таа, повели. Полесно ќе биде за Ете така. За ставање. Тука имаме повеќе брашно и секој Па направи, Менче, повеќе. Гледај колку сме, ние сме цела тајфа, бевме лино, така? Е, па многу сте, што е. Многу право, сме право. Прави, нека има сите да јадат. Дури гостите во етно селото Кучково да пробаат. Па да, прошлиот пат кога правевме тој кукумеш, имаше гости надвор и чека. Да, сите проба, токму така. И чека да се испече питата за да може да јадат од неа. Значи, ставивме една брашно, ова ни е втората. Море, стави ти и три од карти, да ти кажам, нека има. Да. Значи, втора чаша. Јас ќе ставам четири, ако имам доволно, барем да биде, нека биде екстра. Така, иначе оваа доза што ви ја кажа е за три чаши брашно. Да. Вие ќе си ставате како што ви реков, тестото ќе си го правите колку имате луѓе дома, толку ќе си направите тесто и нормално ќе ви треба повеќе мелено месо. Да. Да, наместо 300 грама ќе ставите половина килограм. Да. А можете и само со зеленчук да ги направите, значи и така се убави. А дали се пржи меленото месо? Па, јас не го пржам местото. Не? Не, оти тоа ќе се печи, нели? Не треба да го Значи, одиме со четири. Со четири одиме. Добро, ова малку да го истуриме овдека. Може, да. Ти биде тоа за препелкање, така? Така. Добро. Еве, еден сат. Со истата чашка сега. Со истата чашка ќе ја мериме водата. Водата. Значи, добро. Прво ќе ставиме солца. Ја мислам дека ете така. Добро. Малку замеленото месо, овдека ќе го ставиме ова, пошто е мерено, две лажици. Добро. И квасец ќе ставиме, ова ќе биде коричка како, малку како лепче, така ќе ставиме две-три прстофат квасец, кој колку сака, значи на поладна температура повеќе сакате Добро. да ставите ова. Сега водичката, водата може да биде и ладна, млака и ладна. Препорачливо, ова е млака баш, не е топла. Добро. И сега ставаме една прво. Добро. И да видиме како ќе ни оди. Тестото треба да биде помекичко, оти тоа ќе се прави кора, значи ќе се сука. Повторно ќе вадиш кравајчиња од тестото? Да, колку кравајчиња, толку пити ќе искочат. Добро. Е, сега, ако имаме повеќе, На четири чаши брашно, колку ќе ставиш вода? Две. Две ќе ставам, ама не ме, значи една и пол. Па потоа ќе додадеш ако треба. Да, ќе видам како ќе ми иде, како што реков, зависи од брашното. Јас во последното ставање не претерувам, не го ставам целото одеднашка, само за да видам како ќе ми упие брашното. Додека ти го правиш тестото, дали може јас фило да го спојам во едно? Може, да. Значи, Ете, да. така. Све се става заедно. И потоа ќе видиме. Се става солца, да. Еве го меленото месо. Ова ќе биде убаво колоритно, и зелена пиперка, и црвена пиперка. Може да си ставите и рендан кашкавал пред печењето, али и не мора. Ако го правите само со зеленчук, тогаш ставате бело сирење. Така. Да. Кромидот. Кромидот треба многу ситно да биде насечкан, можете и малку во блендер да го ставите. Се треба да биде поситно сецкано. Сега на нас така ни е тоа и нема проблем. Нема да има Одлично е. проблем. Све е супер. Уш, убаво мириса тоа. Да. Еве го и патлиџанчето. Тоа се ќе се стопи во текот на печењето. И еве сега како што гледате, ни остана од водата, не ставивме цела. Добро. Брашното упи колку што му треба. Да. Дали треба, Менче, да ставам сол во филот? Треба, ба. Добро. Треба да биде местото да се осоли. Е, така. Ете, и така. По желба, доколку сакате, можете да ставите и мелен бибер. Но ако ви јадат помали дечиња, така? Да, не би ставале. Нема да ставиме. Јас немам, не ставам ради што моите внуци, нели, не сакаат да тоа да Така, јадат, не можам. Добро. Еве, ние ќе го направиме. А дали ставаме масло во ова или не? Масло малку ќе ставиме, Малку ќе затоа ставиме. што месото е многу квалитетно, е, значи е Многу е убаво мешано, Да, да. Говедско И нема и свинско. И Е, по пем желба беше можеш убаво месо. Можеме и буковец, нели, можеме малку мешан сув зеленчук да се стави, кој што обожава. Еве, значи, имаме благ буковец да ставиме да, малку? Може да ставиме, да, по Ете вкус така. ќе му даде. Добро. Така. Еве. Сега ставаме брашно на работната површина. Така. Сега ќе го замесиме малку, да можеме да го изработиме. Гледате како е мекичко. Овие погачици се убави и за доручек, може и за вечера. За доручек со чаша јогурт може. Еве, дарлинг, ние така си се викаме, дарлинг. Погледни да видиш колку ни е убаво. Да, многу убаво. Гледај како изгледа тек, да, кој ќе се потпече како. Овдека ако сакат може и макдонос да стават. Може, кој што има желба, кој тоа што може сака. Да стави, да. И оригано може да се стави. Се може да се стави, да, по вкусот на тој што го кува, зависи од фамилијата. Да. Ако има деца мали, некој не јади нешто, затоа овие се по... Значи, ова е само бајза, едноставна, може да се додаде што... Тоа е базата на филот, а друг кој што сака, може, со зачините, нека си додава. Точно. Ете така, филот ни е готов. Е, сега ова не е добри измесено. Дали треба овие да отстојат сега, ова тесто треба да отстои исто? Не, ова ќе се сука и после пред печење ќе остои. Јас сакам тоа малку рацете да си ги Добро, повели. Оти е тешко да се работи. Мора да е чисто. Да не ми паѓа ова во јадењето. Одлично. Значи, мајка ти кога те родила, те родила, бре, све да знаеш толку многу убаво и вкусно да направиш. Е, сега, браво, да, тоа е браво. Дарба. Колку рековме сакаш да направиме? Ајде да направиме шест, седум. Чекај. Колку може повеќе. Видиме, да, сега. Нека има повеќе. Значи, пак правиме кравајчиња. Така. Нека има повеќе. Ако ги направиме, мислам... Помалецки ќе ги направиме, сите сакаме да пробаме. Ама види, па јас, абе, такво имам фат во раката, све сакам големо. Ето, овие ни дојде отприлика колку за една кора. Ова ќе биди кора, ама нема да биди како на што е за пита. Добро, ова си е за погачици. Да, за погачиците. Али тестото е отприлика е толку. Треба да ги намастам со масло одозгора? Три, значи ќе има овдека четири, ќе има, ќе има. Да намастам со масло? Да, те молам, за да не ми се сушат тие. Добро. Тоа брашенце малку да не ми лепи. Овие машала големи ќе бидат. Значи, толку имаме два, четири, па ќе искочат негдека седум. Ајде. У, се радувам дека ќе имам и репете за јадење. И за утре. Е, како за утре? О, за 5 минути ќе се изеде. Какво утре? Е, па добро, ако дадеме на сите, таман ќе биде така, иначе. Да. Ние не знаеме малку да направиме. Не знаеме. Ние сме нешто од што ни е убаво да јадиме, затоа вака правиме. Да. А посебно меракли за тесто. Месено, тресено, печено. Дај. За месени работи, за јувки, за пити, обожаваме, а? Една мајка да не родеше. Можно ли е две различити особи исти работи да сакаат? Да, можно е секако. Е, супер. Еве ни ги кравајчињата. И ова ти беше првото. Ова ти беше првото. Не е важно. Еве, стави го ова тука. Стави го тука. Тоа тука да го ставам и вака малку да се истружам. Ова ќе биде малку поголем, ко знаеш дека вака да ставам јас. Видете, да не го уништам топчето, од страната вака. И ќе ставам на ова одоздола. Сега тоа може да не биде поголемо. Да, зајтинчето си стои. И вака сега уште малку имаме, тоа ќе го ставиме, голем кој е тоа. Или овде? Овде ќе оставиме. Ајде. Добро. Не, овде ќе оставиме. Отприлика сега. Еве ти го брашното сега за посипување. Ќе ти треба и маслото, ќе го ставам од оваа страна. Да, од таа десната страна. Така. Но ти донесе еден жилет, ме исплаши овде. Што ти значи овој жилет? Те молам, значи, зашто е тој жилет? Тој жилет е ако не се погоди рецептот. А сега ќе видиме, а? Да. Нов, значи, од продавница купен, затворен, а и јас не знам зошто е жилетов. Овдека војна да не ќе избива. Јас имам повеќе жилети и ги употребувам само за тесто. Добро. Ајде да видиме. Кога правам онај специфичен. Ајде да видиме зошто жилетот има примена тоа. Тоа. И ова. И тоа, и тоа. Да, ајде да видиме каде жилетот има примена во домаќинството, во кујната. Има, само ја немам држач. Е, така, сега ќе направиме една коричка, ама ќе биде вака долгнаеста. А, долгнавеста. Да. И многу се лесни за правење, али многу се убавки. Многу вкусни, а? Вкусни се, да. Така. Е, сега ставаме филот. Филот. Да. Ајде. Значи, ова чека да го поделиме некако на седум, така? Добро. А сега дели го, ти сакаш седум. Добро. Значи, треба до горе. Треба до горе. Штеди малку сега на филот. Ајде, оти ние од четири треба седум да извадиме. Стави. Значи, вака, едно, чекај, две, три, четири, а не може уште малку. Доста е толку. Доста е толку, праиш што ќе праиш, значи ова ти е сега. Леле, ти од секрва ми поскажава излезе. Па мора, значи ние правиме сега комбинација. Е, ајде, ајде да не се лудиш. Ајде, ајде, го пушти срцето, фала Богу. Е, сега што правиш? Сега, значи, вака. А, така го затвораш. Го затворам сега вака убаво да се затвори. Да имавме појќе фил и навака ќе стаевме, ама сега ќе бидат овие само како на лепче. Да не ги сечам, ми е жал да го сечам тестото, многу е. А, и ова една погачка е толкава. Да. Така, така излегува. Една погачка и сега што правиме? Еве ја тавата. Добро. Ајде. И сега да ги ставиме, вака ќе ги ставиме. Се надевам дека А вака да бидат, вака за да соберат повеќе. А, значи, тоа што го собираше, го стави од внатре. Така? Така? Е, жилетов сега да го употребиме. Ајде сега да видиме жилетов. Жилето треба сега овие да ги отвориме вака. Значи, со повеќе зајре се подобри. И така, малку ќе се отворат. Ќе покажеме на гледачите. Добро. Ај, супер. О, о, о. Убавина. Ајде, јас ќе ги отворам после. Добро. Другите, ти ми покажа, браво, прекрасно изгледа, Жилетот браво. да не си го изгубам. Не, не, еве го. Еве го. Ќе го ставиме тука. А ти ќе ги Тука, јас ќе ги, јас ќе сечам. Внимателно, ова ми е Е, така. за Добро. Леле, Сега одиме со второто. Овие многу лесно и многу брзо се прават. Да, значи, да, да, сите, да, да. Сите подеднакво исто се подготвуваат, постапката се повторува. Да. Така, сега. Значи, навистина ова многу брзо. Ептем брзо. Толку е. Да. Ајде, фил да ти давам. Ти ставај, оти јас ако ставам целиот во две. Е, нема, овдека е сега штедење. Ајде, за сите да има, вкусот е тој. Ете така, доста ти е. Да. Значи да не е празно. Па овдека можеш и сланинка да стаиш. Што сакаш, се може. Значи, ова е, да, реков, наједноставното. И после си се додава секој по вкус. Да. И сега, значи, го собираш. Значи, сега го собираме вака. Таман ќе собере овде седум. Се надевам. Да. Ќе им ставиме и малку путерче одозгора. Да, пред печењето. Да. Може путерот овдека да се стави. Е, така, може таму ќе го ставиме. Да. Така. Значи, вака го притискате тестото и превртувате. Да. Така го притискаме за да не се отвара. Е, Добро. сега Ајде. Ова, значи, го ставаме тука. Превртенко. Добро. Ето така. Ајде, сега јас го зимам жилетот. Да. Е, така. И малку подотворувам. Ајде така. Добро. Сега за иренцето. Да. Вака, може пикне раката, вака подотвори го повеќе. Добро. Путаца одозгора. Ајде сега за ирето. Ајде. Сега, ако примети, не ги правам толку долги, за да можам да ги покријам. Да ги собереш, да. Ако не ни доста за месо, што викаш да ставиме сирење? Може. Во некое? Обавезно. Охо, супер. Можеме само кашкавал да ставиме, можеме, Можеме, ај сирење. Сирење ќе имаме. Добро. Тогаш реди месо, ајде. Го пушти срцето сега, да. Мислам, браво за Дека може со сирење, пуштам срце за тоа. Овие како бродчиња ми изгледаат. Ајде така. А значи ќе треба уште едно плехче, ќе треба. Добро, ќе направиме уште едно. Па, вака да ги доближиме, ај ти доближи ги малку понавака, нека се, нема гајле сега шо, ако се фатат, се фатат, не е опасно толку. Па уште подобро во еден плех да се печат. Да, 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 и се тие ќе мора да знаете дека ќе мора да ги оставите малку да потпотерат, пошто ова не е кора за пита, него е, многу убаво го направи, браво. Е, ме пофали бе, Менче, леле. Работи тамо, собира и множи, не знам што ќе правиш. Еве ќе ги подстиснам вака. Значи, ќе ги подстиснам. Ти ги бараше овие сега. Да, преубаво, преубаво. Е, така. Види? Може така? О, какви се, оригинал. По, по, по. Се тоа, кој ќе стаса и малку тие сега ќе идат нагоре. Нагоре ќе идат, а? У, види како дојдоа. Чекај сега вака. Така, па и путерче кога ќе им стаиме. Леле, еве едно за мене ќе направиме и со сирење и со јајца да пробаме. Ете така. Го искриви се, ова треба вака да биди поправо. Е, добро де, леле, каква свекрва си ти, жив ти Господ, па сега сум го искривила. Па нема сега на натпревар да одиме? Ајде. Еве. Ајде, сега ставиме. Така ли на снаите им правиш? Па не, тие кога куват. А ќутиш пред нив. Бегам од дома, да. Ќутиш, бегаш од дома. Бегам оти ќе ми најдва мани, може би некојаш и ќотек да окркам, затоа јас торбата на рамо и викам, јавете кога сте готови. Значи, имаме уште за три, имаме доволно зајре. Ќе има зајре, уште три коли имаме. Да, ајде, реди ти. И баш добро што не е пржено месото. Не, подобро е вака, оти се печи. Да. Прженото месо ќе се паѓа сегдека, ќе се растура, ова ти е подобро. Да, не го пржам месото јас никој пат, вака си го сакам, свежо. И ова е многу убаво месо, многу е квалитетно, се гледа дека нема мрсно многу во него, преубаво. Е, така, добро. Добро, јас ќе го средам сега. Ќе ги собери, бе? Да, ќе ги собере, ќе ги собере. Види што убаво излезе и ова. Многу слатко. Оф, оф, оф. Диетата од понеделник, јас од Каква диета? Чекам. Нема диета. Никаква диета, ништо. Денеска нема. Денеска нема диета. Нема денеска диета. Нема. Јас тука секоја недела ти доаѓам и, значи, еден ден во неделата жртвувам. Шо правам сега? Овдека ќе има ли уште за две? А ќе ставиме сирење јај. А па вака, ако ставаме, ќе има, да, да. Ќе има. Ќе има. Па можеш и уште наваму да ставиш. Ете, да, така, затоа што оно ќе се стисне. Ќе го истуркам ја, пошто, да, работам со раце и Да. Е, сега ова зајре во 4 да беше, знаеш како? Е, не може во 4. Да има поише, а? Да имаме повеќе. Па и така треба, сега не, ние треба да внимаваме на буџетот на нашите пријатели, така? Така, така. Па сега, два пати по 300 грама мелено месо, две јадења со 600 грама месо ќе извадиш. Ако ставевме половина килограм месо, значи тоа е поголем трошок. А и вака ќе бидат убави. Убави. Значи, да, супер. Со 300 грама мелено месо, седум да си направите. Има да се јади и комшиите и поблиску наваму стави. Да, да. Ете така. Точно ќе стасам место за сите. Е, така. Овие како пастрмајли ми личат. Па да, некако, ама не се пастрмајли. Не се, не се, да. Не се. Бротчиња, баш и како бротчиња. Ова е специјален рецепт. Кај мене внуците обожаваат вакви работи. Ем тесто сакат, ем зеленчук има. Гледаш, дарлинг, сега види со 300 грама. Браво. Шо му фали, види колку фил има. Има пленти. Гледај. Тоа првото ми е трошење нема да. Посиромашно, ама добро. Е, па ќе му достаиме сега, еве и за него ќе има. Не, не можеме, а еве, малку одозгора малку одозгора, така. Да. Ако е одозгора, стави го, нема грижа. О, види, бе. Супер. Значи, првото и последното или имаат најмногу, или имаат најмалку, така е. За сите месени работи е така. Сега понатисни го така, уште за седмото да има место. Добро, сега ќе го Е, така, ете така, одлично, добро е. Добро е. И дали гледате колку е брзо, а па кој ќе го пробате колку е вкусно. Не верував дека толку брзо ова оди. Многу брзо, многу убаво. Сега пред печење ќе треба да одмори едно 20 минути нормално. Добро, ќе го оставиме да одмори. Да, пошто е тестото за да биде ова, да биде мекичко за јадење тестото, да дојде како Уште малку ќе го Како се вика една врста? Ај, ова сега најголемо. Најголемо ли? Морам да го ширам? Најголемо, да. Најголемо излезе ова. Ајде. Ајде. Охо! Значи ти, Еста Мајрин, кај тебе мерењето пренеуспешно, погрешно измери, девет мереш. Ај, слушај, да ти кажам, леле, Бог да чува ваква свекрва да имаш по куќа. Чекај, ако имаш екстра, стави на ова третото малку. Има, има, има. Стави, стави, има. Ајде ти. Бог да чува ваква свекрва да имаш. Леле, ова. Значи, леле, леле, леле. Слушај. Дај, ако имаш вишок. Има, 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 земај ако сакаш, има, види, охо. А, така. Јас како ме научи на малку се ова чудно ми е, многу ми дојде. Па ти многу ставаш, ти ништо не штедиш. Па не штедам, ја. Ете, не штедам. Одлично. Супер. Е, така. Леле, што се убави и вака на око, како се убави. На колку степени треба да биде рерната подготвена? На 200 степени и исто 20 на минути. Да порумени ова. Да порумени само. Добро. Чекај, сега не сме готови, значи. Не сме, треба сега ќе ставиме малку путерче. Тоа Путерче. по нашата идеја, Да, така? Путерче ќе ставиме овдека вака. Добро. А ова тука ќе го намачкаме со зејтинче. А можете и со јајце да си го намачкате, јас само зејтинче ставам. Добро. А путер ќе ставиме. Ајде ти прво намасти ги со зејтинче, јас ќе исечам. Ајде. Значи, вака сега. Мораме да направиме место. Е, како е? Добро е. Одлично. Одлично. Одлично ќе си дојде тоа, охо, како ќе се види убаво за Добро. јадење. Така. Сега ти намасти ги. Да. Виде ли жилетот каква работа прави, а? Леле, жилетот светска работа. Не би се досетила за такво нешто. Да, само Ајде, стави му масленце. Држач треба. Еве ти го враќам жилетот со се паковката. Да, можеш да го вратиш, јас кај ќе најдам друг. Ајде. Овој го имам, дури од Австралија имам донесено, ти тука не знам. Значи, кај да само малку вака путерче по месото. Да, ете. Добро. Оф, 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 оф. Еј, Добро. Ја не си одам дома, овие дур не ги зедиме денеска. И тука малку стај кога. Да, да, ќе ставам сега. Шо ми е на рака прво? Уф, како е одлично изгледа. Направете го и вие, драги гледачки, да знаете. Ова и мажите може да го прават, секој. Ехе, се знае. Направете го и уживајте во вкусот. Значи го печеме на 200 степени, 20 на минути. 20 да порумени, тоа нема многу, местото одма ќе се испече. Останете додека вие го испиете кафенцето и поправите муабет, ние ова, каков е добар путерот. Прекрасно. Ќе го испечеме. Тоа кој ќе се стопи, па кој ќе даде еден убав вкус. Да. Сега, немој да кажеш до путерот е работата, мислам. Ова до путерот, баш до путерот излезе Да не биде дека јас само за џабе тука, нели, сега, ти ми кажи, е, путерот е. Ај, ќе видиме кога ќе ги пробаме. Ќе видиме. И ти ми кажи, путерот те заврши работата. Ајде сега намасти. Да. Зејтинчето малку сега вака, масленце. И да, така. Се гледаме за 20 на минути со вас. Леле, бременче, како си ги направила овие убави. Види, видете ги, драги наши пријатели, како изгледаат. Ох, ох, ох. Ајде вака, одма да си го, едно ќе си делиме, нели? Така. Братска така. Делба, овие се тие скржавите што ме критикуваше ти. Значи, поскржавите за нас, поубавите за газдата. За персоналот. Ајде да видиме пробаме. Сега. Кромидот ти заврши работата. Леле, какви се, леле, ова е нешто лудо и незаборавно. Красат код патлижанчето. О, како. Значи, не можам да престанам да го јадам. Ќе заборавам што треба да кажам, да ги поздравам гледачите. Драги мои, направете ги овие, уживајте, затоа што е ова навистина специјалитет за уживање. Ова е специјалитет што ќе ве собере сите на трпезата и сите ќе уживате. А храната и нашата македонска традиционална кујна е, верувајте, едно од најголемите наши уживања. да сме здрави и живи. Ти благодарам за рецептот. И знаете како велат: пронајдете срце кое што ќе ве сака кога сте најлош и некој што ќе ви подаде рака кога ви е најтешко. Тоа е успехот на животот. На здравје!